Државата му одобри на Истокот четири локации за изградба на куќи за млади. Две од нив се наоѓаат во Кочани, а по една во Свети Никола и Македонска Каменица. Три локации со вкупно 360 плацеви во Штип чекаат на одобрување. За една парцела, одобрени од агенцијата, чека и пробиштип. Е една локација која што е на периферијата од градот, на новиот локален пат помеѓу Пробиштип и Злетово. Се работи за многу убава и многу атрактивна локација со веќе направен пристапен пат, во близина има водовод и канализација и мислам дека интересот за купување на парцели од проектот Купи куќа за млади ќе биде мощно интересен. Во 49 општини има 53 локации за Купи куќа за млади, со што е достигнат првичниот план да се обезбедат околу 7000 локации каде ќе може да се градат куќи од овој проект. И ние претходно зборувавме да имаме некои 6-7 илјади локации сигурни, односно маркети за продажба. Ние со овој план веќе тоа ќе го достигнеме, што е одличен почеток. И потоа сите овие зони, што ги нарекувам, односно нови планови, ќе може да се надградуваат во зависи од интересот и од граѓаните кога ќе бараат локации. Досега одобрени се вкупно 18 апликации, од кои 16 се за изградба на нова куќа, а две се за доградба, надградба на куќа. Од нив 17 се за моделот субвенција на ратата, а еден е за моделот субвенција на учеството. Покрај овие одобрени барања во банките, во фаза на разгледување се околу 80 барања, кои треба во наредниот период да се обработат.